Хел, летна патрола. Охрид, бате моје. Охрид, бате моје, ова лето. Сите летни настани во Хел, летна патрола. Со Тралзи, Тамаро, Хел и Супер Радио. Yeah. Siege. Riley. Taz. Ајде да пазариме во Тамаро. Да, одиме да купиме пилешки крилца. Хел крилца. Хел крилца. Хел. А тука имаме хел. Е. Ломи. Ој е. Да, може ти да одмарате додека пазарите. Пола кило човек. Брат, дај ми да земе 2 кило. А колку ќе земе се? Кило и пол. Или да земе за две земи морева колу. Абе зејте могу. Абе 2 кило. Ај приклај, шефе. Приклај. А не сони. Исто половина кило фали. Е пазариме, преле? Пазариме во Тамаро. Слушаме. Супер радио, да веш. Хел. Yeah. Еј, прв пат ко снимавме. Прв пат ко снимавме и овдека снимавме Винчини. Ја добивме наградата и после тоа да официален влогер на Тамаро маркетите. Трале, yeah. Тралзи. Тралзи, yeah. Хел. А знаеш бе брат, ваму леп нема бе брат. Видиш ова пелени брат. Меси леп. Трале, имаш ти пукано со базука. Охо-хо-хо-хо. Реши. Тралче, имаш брате буено во боенка. Кога се пазари во Тамаро, се пазари вака. Доста хеније. Брат, земи уше пол кило. Све купивме? Чекај да вам све дали купивме. Ми супа, братче. Ама не, зеш не с кафе бе брат. Кеса софтпак? Кеса софтпак? Кеса софтпак? Тортички 450 грава. Подравка. Ей, аутан брат, тоа е македонштината. Ей, ајде добре дојдовте дома, ей. Дојдовме. Кајте сте, здраво. Здраво, киписи. Чао, Луси. И добре дојдовте во Hell Yeah Kitchen. Ра. Hell Yeah Куината. Денеска на нашето мени имаме. Леп. Леп. После имаме. 2 килограми од пилешките крилца во Тамаро. Секако, ја пуштивме релната на максимум. Прво правило се реди вакво нешто затоа што имате долга коса и да не бат после влакна и да немаме проблеми. Секако со костите најдовме влакно, најдовме штраф цигар, најдовме шајка или шо и да е друго. Така зеш од глава му све да памни, не знаеш што му има во главата твоја. После, значи, ваѓаме зачини, кики. Ова е убо, папаров. Ориганце малце му стана. Буде да се фрли тото. Стави му неколку. Куна на братон стално редеше копар кој ќе правевме. Доста е овој видео непрестан. Држи ги кисни, дај. Ево Сенфов. Шо саш? Ренда? А не така, бе, за Сенф така мора ќе го направим. Немаш малце мед, ќе го направим онако. Не имам бе брат мед, а мед, ја знали тоа имам. Е, уј свари имат малце. Добре. Фини. Инаше, Пиратов е најдобриот кувар, готвач, шеф во Балканов. Во наше во друштво и секако шеф на Софко мој. То шо значи? Дека Софоно е Софоно, дека Софко е Калфо, а Софко е моментално на работа, кој што и самите гледате, не можете да го видите. Имено. Да, еве го Софко. Се крчка добро. Јадење. По стапките на дени од 4 сезони одлучивме и ние да се пронајдеме во готвачката како се нарекува, не знам, а исто да ставам сушки и така дали. Значи ова јадење се приготвува свежо. Ова што е?
сортата на грозје шардоне со сладника вкус и арома на овош. Да, да му кажам како се меша. Значи, ако не ова е школа со... од брат Микуна. Ако значи... не се замеша со раце, јадењето не е така добро. Значи... Да, значи мора да се замеша со раце. На раце не има него на крилта. Се дури готвачот не лижне од своите прсти, мислам дека ова јадење нема да биде добро. Како, како би изгледало тоа? Ей така, и сега прво продолжуваме да мешам. Не имам стајано, брат. Прво, да имаш, кај ти е. Продолжувам, вегета стави. Буковка стави. Стави вегета. Буковка, бе, брат. Све шо мојто онака баш зачини, нека имат, онака стварно нека имат зачини. Вака? Не, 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 чекај. Ама не мој не онака, многу ке се направи на лор. На здравје, на здравје. И нормално кивањето без ставање рака, директно во грилцата. За да има... А каде во раце да се кивна? Да има примеси на, на човечки секрет. Истото ти е дали во раце или во... Као се реди зачин? Кој од твоји од декори, ама многу се низ... Значи ставаме од... Оф, леле. После... И најбитниот детал. Сол и цемпибер. Мори нешто не стадовме, она лист, ловоровенец. Ловоровенец, Григор Парличев. Немој да ми се мешаш, значи... Пилатов, брат, најмногу ги комплицират работи, кој треба се прави, брат. Остај го, море, гледаш, јас го оставам таму, тоа си кркачка. Некој кумаш леп, ен, ти се прави. Порејно, на? 15 минути, море, ама... 15 минути, ама, таман си ти лепче, а други, направам други спокмал. Иначе, Димитар, кажи, шо правиш ти се? Сос, со мет и сенд. Да. Јас мислам дека е време да припремиме софрата. Одете кој ќе го направи тоа? Јас готов, ја припреми. Пајнци. Пајнци. Чаши, кој? Симеро? Значи... Ова е? Вейп. И така... Бата? Ама види се овде како се семчива. Ама. Прво нешто што мама мене ми го кажа кога влегов кујна, но ствари некој кажав дека ќе правиме крилца со другарија, знаеш што ми рече? Кога се вратам ништо да не видам. Јас вистина мора да исчистам зеа. Кој смисол да иземи? И во секаков смисол нема ништо да видите. Од јадење сигурно нема да видите ништо. И тогаш таа тоа што таа ми го рече. Јас мора да сум мора да сум совесен син. Ти како човек што најмногу се интересира и знае за овие работи, дали се готови крилцата, може да погледнеш, те молам. 14:56 крилцата се крчкаат. Па мислам дека за 23 секунди крилцата ќе бидат тотално готови. И ќе почнеме со јадењето, се надевам дека молитвата пред јадењето ќе биде успешна. И нашиот специјален гостин, Ангела! Yeah! Yeah! Хел! Yeah! На здраве молитва. И молитва. Hello! Молитва, но ми бе твоје небо. Колико пута сам понови, а тоа не го знам. Колико пута сам понови, а тоа... Ангела ма таа угоса се не го знам. Не, дек ти на каса. Та море на воти. Да? Здраве, брат, дева. А каса тој? Това не се соли. Не, вегета се соли. Брат, со кој бре? Дали коски од месо се сладолет за куче? Одговорете во коментар. И тоа е се што остана од денешната трпеза. Ова е беа крилцата. Брат, можам да дишам у пичку мате. Пират! На фейс смрда до нас не е. Мисля, лајч. Трои се знае у кафе, па што не може да го полуди. Чао, брат! Чао! Охрид, бате мое! Што правевме денес? Ништо, бевме зона на табла, повторна табла и сега да снимам клупо, ке беше пак ке ши играме табла. Секој понеделник, цела четврта година, секој понеделник ги правевме три пилешки крилца, ама овој пат брат Микуна не сакаше да биде, мислам. Не беше повикан на овие пилешки крилца и сакам јавно да му се извинам, но брат Микуна знаеш дека
снимавме и ти не сакаш да си пред камера, така да извиниш, а не те викнав, а јас и ти приватно друг пат ќе си правиме пилешки крилца. Така да, дечки, сега време да се искапиме, а после тоа ќе видиме што ќе правиме. Вечер ќе имаме струга, не знам дали ќе снимам од таму, така да... Дечки, ова е све за денешното видео, за денешната Hell yeah! Летна патрола, се гледаме следен пат, односно tomorrow, односно утре, Охрид. Хештег бате мое. Ча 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 ча. Hell yeah! Хел, летна патрола. Охрид, бате мое. Хел, летна патрола. Охрид, бате мое. Хел, летна патрола. Охрид, бате мое.